Хорор во Кочани. Силуван 37 годишен маж со Даунов синдром. Настанот кој наликува на најцрните сценарија на холивудските филмови се случувал во напуштена барака во познатото кочанско маало Усова Чешма. Таму силувачот на возраст од 57 години со иницијали РА во два наврати го намемил мажот со наивност и карактер на мало дете и бездушно го силувал. Случајот во полиција го пријавила мајката на жртвата, а силувањето го потврдиле и лекарите од Кочанската болница. Она што се случувало зад затворените врати на изолираната барака во Кочани, нанозе ја крена јавноста во целиот регион. Чинот на насилство врз лице со Даунов синдром е чин на насилство врз мало дете, сметаат жителите од истокот. Грозно. Тоа на луѓе не би требало да се дешава. Треба тај више да се казне најстрого, ја што мислам. Тај тоа што го направил. За тај милост нема. За такви луѓе милост не треба да има. А што е лошо, лошо е. Треба предпризвување. Секако има луѓе, секој народ четири изградите. Така да, страшно е тоа што се случува. Од тоа полошо здравје. Не знам, тај е за осуда за никогаш да не биде ослободен. Инаку, лицата со Даунов синдром се исклучително питоми и наивни, што ги прави лесна жртва на насилниците. Пристапот кон овие луѓе сепак е многу лесен и манипулацијата со нив е многу лесна. И баш заради тоа може да бидат често мета на одредени несакани действија од страна на одредени луѓе. Случајот со силувањето во Кочани веќе е во рацете на полицијата, а обвинителството треба да одлучи дали сторителот ќе остане на слобода или ќе му биде одредена мерка притвор.